Добро утро! Јас сум во Скопје и ќе ви објаснам како стигнав до овде. Let's go! Браво, браво. Браво, се согорив. Како уствари јас стигнав овде? Буквално, се извинувам ако има бучава, надвор сум, али као сакам овде да го продолжам видеото и не ќам внатре, така да. Имав за снимање нешто за реклама, лајв, во... Ах, ќе умрам. Вчера почетокот на денот ми беше ужасен, затоа и се смеам. Нема веза. Требаше да отидам во Рамстор, имав снимање лајв, како што ви напоменав. Се најдовме буквално во гужва, сообраќајна гужва. Имавме снимање, нели, во Рамстор и требаше да се започне во 1 часот. Затоа што кога правиш лајв, лајвот као се закажува. И кога е закажаното, тогаш си почнува лајвот, као не те чека дали си ти таму или не. Без разлика. Гледајќи на часот дека буквално доцнам, веднаш се симнав на железничка, на автобуска станица. Јас требаше да бидам во 1 часот во Рамстор, но јас стигнав во 1 и 2 минути. И Рамстор ти е многу блиску као од железничка до Рамстор. Отприлика као 10 минути, така нешто. И јас знаејќи дека нема да успеам ако трчам до Рамстор, викам дај ќе се качам во такси. Се покајав. Мислам дека ако не се качев во такси, побргу ќе стигнев. Јас се качувам во такси. Таксистот ми вика: „До каде?“ Викам: „До Рамстор, ако е можно, најбргу што е можно.“ Ова имаше малку рима. Доцнам, као, имам снимање, мора да сум таму, ми вртат од местото, ми пишуваат пораки као каде си, зошто те нема, кога ќе стигнеш, бла, бла, бла. Не е до мене, требаше на време да сум тука, ама не е до мене, сваќаш? И му викам: „Чика, најбргу што можеш, као, однеси ме до Рамстор.“ Тој почна да ме прашува: „А ти од каде си?“ Му кажав од каде сум, па, пошто јас сум од Валандово, не сум од Скопје, како што мислат сите. Следен пат кога ќе се возам во такси, не кажувам од каде сум. Дозна дека не сум локалец во Скопје и буквално ме злоупотреби. Мај тоа, јас што каснев, тој почна, чекај, ова не е спонзорирано, не гледајте, се шалам. Превкусно. Злоупотребувајќи го фактот дека јас не сум скопјанец, зеде да ме врти кругови низ Скопје, за да ми земе повеќе пари. О, добро! Ме искружи едно пет круга. Не знам доколку знаете, има веднаш на железничка има многу таксиња. И се погоди најглупиот таксист јас. Мислам, валјда сите се такви да те кружат намерно за повеќе пари. Отворив на мапа, луѓе, од железничка до самиот Рамстор 2 минути. 2 минути со кола. Две. Кружев 15 минути. И гледам, има повеќе патеки. Едната патека е, нели, за подалеку, другата е за поблиску и третата е за најблиску. Братот ја фаќа најдалечната и му викам: „Нели требаше овде десно да свртиш?“ Ми вика: „Да.“ Е, ми викам: „Зошто не сврте?“ А меѓувреме, за да ме деконцентрира, ми вика: „А ти од Валандово си, како е во Валандово? Има ли таму во Валандово ова, има ли она, ба, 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 ба.“ Леле, луѓе, ми пукна филмот, ми пукна филмот, готов бев да му кажам као: „Те молам, остави ме на место, ќе ти доплатам колку треба, мора да сум на време.“ Иу! Братот важно ме искружи, возрасен човек беше, ете, ептен така стар беше, старец. Ме оставува пред Рамстор и ја трчам внатре. Му плаќам и ми зеде 170 денари. Магаре едно. Дедо, ти што ме возеше, а гледаш видеово, немаш појма колку ме изнервира, стварно. Јас трчам во Рамстор, викам, леле, ако залудно дојдов во Рамстор, ако залудно воопшто дојдов до Скопје, ќе се убијам. Толку ми требаше, ќе се убијам, крај. Ма луѓе на вратата прашуваат за... Те прашуваат дали си возрасен, дали имаш, нели, 18, и ти бараат сертификат ако имаш 18, нели, за потврда ако си вакциниран. Јас имам 17, али сум вакциниран. Јас ни три ни два, вратата се отвара, ја трчам. Трчам внатре, луѓето ме гледаат сите и почнува наеднаш еден аларм да вришти, као ти, ти. Луѓе, немате појма колку лошо ми започна вчера денот. Во лајвот се слушам како влегувам, како свири самиот аларм. Закоп се, закопав во земја, буквално. Тука некаде дојдов и до самиот крај. Леле, толку да, дури жирито ми вика готово, завршивме, на крај сме. Одлично, е па јас за крајот само да ве потсетам некои работи. Вратете ги парите. Кринџам, едноставно. Кринџам. И баш 3 секунди пред да заврши лајвот се појавувам. Еве, дојди, дојди само на крај да те видат. Извади маска само да те видат на кратко. Он требаше да ми биде денешниот пријател тука, како помошник, како сакате, во излекувањето, но за жал беше спречен. И да, се појавив на лајвот. 3 секунди. И буквално само си викам, бидна што бидна, јас сум жив и здрав. Али потоа денот си продолжи супер. Прво дојдоа моето друштво, се видовме после долго време, после еден месец. Отидовме да јадеме зелен бургер. Мислам, имаше, има црвен, црн, зелен, жолт, као, ви множите од бургери, се вика Space Burger овде во Скопје. Јас си зедов зелен бургер, така беше малку похелти, беше вегетаријански. Не сум вегетаријанец, инаку. Чисто така. И беше превкусен. Колку големо изгледа. Си, како да го гризнам ја ова? Многу добро. Потоа отидовме во градски парк, се снимавме, дојде и Стеки, се групиравме. А снима? За влогче на YouTube. Хај! Го беше глас. Сакаш стек? Стек. Ќе пробам прв пат во животот боба ти. Да ти се заглави во грло. Океј. Здраво, дечки, нов влог со Стеки. И Алекс. Кој си ти? И другиот Алекс. Кој сте вие? Ај, чао. Океј, сакам да пробам. Сакате да ви кажам нешто што мислам дека сите го знаете? Знаете ли што? Светот се врти околу мене. Вртете се, вие сте планетите, ајде. Ова се моите фанови. Ќе те плаќам да ми бидеш камерман, може? Ајде, еве, веќе те фаќам добри агли. Добре. А мене? Ајде. Изабела, чекај малку зум. Воу. Многу јако. Воу, fisheye. Ио, ја ги измачкав. Здраво, дечки, добродојдовте во влогот, бараме место каде што ќе одам да се исерам. Здраво, дечки. Ќе се исере во раце. Значи, Динев е на Зорт. Ред зона, значи на зорт на врата. Леле, не можам. Мора да најдам тоалет. Очигледно е дека се раскомотив, али веќе кога сме до овој степен стигнати, само сакам да ви кажам дека поради зелениот бургер имав зелени последици. Некои работи едноставно не се споделуваат на интернетот, али вие сте ми мои BFFs, така да се споделувам со вас. Потоа си дојдовме дома и си легнав да спијам, затоа што бев изморен и сега станав, ќе идам да се истуширам и така. Моментално се истуширав и се осеќам како лепа брена. Иу! Идеме јако, ако, оф, ако ме види некој. Одам да се средам пред да се разголам на камера. Аха, outfit check. Немам појма како се отвара. А, окей. Јеј. Идам до City Mall. А чекај малку. Каде е City Mall? Ќе се снајдам со локации, немам појма ништо во Скопје. Ме фаќа паника, се изгубив. Се качив во погрешен автобус. И сега не знам. Ќе плачам, ќе плачам, ќе плачам. Сам мене ќе ме фатиш. Да. Е. О, не. Рома, дува лето. Глеј! Па не знаеш како. Денес ќе си одам дома и сега идам на кај Џамбо, пошто сакам да ѝ купам нешто на мојата помала сестричка Мија. Така да, некое мало поклонче. Има една, како се вика? Security? Жена. Жена, не. Вработена. Вработена овде, не ни дава да снимаме. Cancel. Cancel. Да, не, не. Ги исплаши. Сакам да снимам дека снимаме лајв. Снимаме лајв. Where are you from? Из Текеја. I'm from here. I'm from here. I'm from Macedonia, but I grew up abroad. I'm from this. Снимавме лајв до сега. Некое дете буквално помина и само викна на цел глас: „Тек!“ Стеки, ај моделирај. Шо чука така? Стеки, ај моделирај. Направи некоја мавни со коза нешто. ОМГ, во врска сте, дали сте во врска? Не, не, грешка, грешка, дечко, грешка. Грешка, грешка. Кој, ово, кој ова? Кој си ти, бе?